И поздрав сите дечки, како сте, со вас е повторно Мике Ривера во ново Let's Play видео на серверот Vector Life, како што можете да видите. Моментално има 170 играчи. Пред 4 минути е open серверот, бидејќи имаше мини апдејт. Ќе ги кажеме и новите работи, доколку можеме ќе ги покажеме, така да уклучиме чатот, да идеме on duty, само да направиме вака. Зашо овој скин ми е поубав. Ете така да ги известиме дека снимам. Поздрав до сите лидери. Поздрав до... Еве, поздрав до сите овдека што пиша. Поздрав до сите гейммастери. Поздрав до сите админи што се тука. Значи идеме сега, доаѓам да му помогнеме, поздрав до Ташан Мурај. Снимам по си. Е, така да го известиме. Готово, Дуейн Калдероне. Да го тпнеме само. Ајде така. Тука е, значи, сега да видиме новите работи. Значи, да се тпнеме планина и да ги прочитаме новите работи на овој мини апдејт. Значи, ранец систем, да видиме како функционира ранецот. Вие не сте полицаец, значи, да видиме како ќе функционира ранецот, доколку можеме некако да видиме, значи, еве, поздрав и до Кевин Колинсон. Да видиме само, поздрав до Марсело Винслон, да видиме како можеме да помогнеме. Поздрав до Марсело. Поз YouTube. Поздрав и до Франциско Ривера и до Сулвешо Винсон, да видиме. Поздрав до Франциско уште еднашка, сега да видиме, значи, како функционира новиот ранец систем. Тоа е првата новост на овој мини апдејт. Да видиме, значи, денеска нема да толку да помагаме, ќе ги кажуваме новите работи. Сега да видиме кај се зима опрема само, пошто не сум бил никад инвајт ПД после Глобал. Сега ќе видиме, значи, опрема. Прво мора да стапите на должност, добро, стапуваме на должност. Специјална опрема дали е тука? Не. Ранец. Вие не сте полицаец. Да видиме. Значи, ништо, изгледа ќе мора изгледа да бидете инвајт во ПД. Така да тоа е тоа. Другата новост е гепек систем. Значи да видиме гепек систем како функционира. Еве ми ја колата. Да видиме сега. Гепек. Го отворивте гепекот на возилото. Го отворивте гепекот. Сега. Да видиме, значи, гепек како функционира, нешто што треба да се пише. Не сте во возилото. Уште ги немам научено овие команди, сега, значи, се стаја. Така да, оваа команда не ја знам. Ќе снимам во следното видео, ќе ја научам како е. Идеме со следната работа, тоа е Б зона. Значи, кој не знае што е Б зона, тоа ви е како место каде што можете да одите и да се пукате. Значи, немојте да ДМ-те по сервер, идете таму, пукајте се со играчите. Не ве ставаме за ДМ и тоа. Б зона кај има? Да ве прашаме само кај има Б зона. Да го умфрезнеме играчот. Да видиме само Б зона дали има некој порт. Добро, знам дека има Б зона, али каде е? Значи нема во порт Б зона. Следната работа е влечење со цув. Значи, некој играч при РП, кога ќе му ставите лисици, имате, значи, функција, само не знам како е. Еве, вака е. На пример, ако не сака да се движи, ќе изрпате дека го фаќате за рака или слично, знаете веќе тоа, и ќе пишете влечи и неговото ИД. И ќе го влечете со вас. Тоа е добра работа. И додадени се неколку нови мапи. Значи, сега ќе видиме нови мапи, валјда се низ Лос Сантос. Сега, значи, ќе видиме да пробаме да најдеме кај има нови мапи. Значи, во следното видео веќе овие работи ќе ги научам и ќе биде поинтересно, значи, ќе ви покажам све како што треба. Добро, значи да видиме сега да најдеме некои нови мапи. Ова тука, не знам. Да видиме, валјда има некои нови мапи кај народно нешто би требало да има, сега ќе видиме. Значи, посетете го сите серверот. Ќе имате линк во дескрипција како и во секое видео. Ќе се забавуваме, ќе играме. Пиша автомобил гепек, да видиме дали е така. Значи, треба да го отвориме гепекот. Треба да го отвориме гепекот и да пишеме автомобил гепек, сега ќе видиме, значи, како функционира оваа команда. Но е одлична за РП. Еве, значи, туба гориво, земи оружје. Можеме дрога да оставиме, материјали, оружје и туба со гориво. Ете, значи, одлично функционира, ми се свиѓа како е направено. Значи, сите дојдете на сервер, посетете го, уште малце ќе го прекинувам ова видео, следното видео ќе ви објаснам поубаво за сите работи и Б зона ќе ви покажам каде. Уште многу малце исто така ни фалат 600 субскрајбери, уште само 20 субскрајбери и правиме giveaway на 500.000, како што гледате имам 450.000, значи ќе соберам уште 50К, не е проблем тоа, ако треба ќе работам косечно треба. Off duty се работи тоа, не сме on duty. Значи сите прашуваат што е со новите мапи, ни ја не знам, ќе ви покажам у следното видео. Да го прашаме само причина, бидејќи сепак, чекајте само да се трпнеме до него да видиме кај е. Добро, овој коси трева, сега ќе го фризнеме, ете. Да видиме дали стварно ДБ ИД 59. Тоест не 59. 185. Па да, 185. Гледаме дали ДБ. Само момент, сега ќе видиме. Овој како што гледам не ДБ. ИД 80, кој го пријави ИД 59? Опа. Значи, овој не ДБ. Добро, дечки, се надевам дека ви се допадна и ова ново видео. Следното видео ќе ви покажеме сите нови работи, ќе ги научиме до тогаш. Оставете обавезно субскрајб, уште само 20 субскрајбери до 600 и giveaway на 500.000. Така да, тоа е тоа, немам што друго повеќе да ви кажам. Се гледаме во наредно видео. Поздрав!